И оваа вечер се дружиме со еден од политичките маченици, јас ги нарекувам од случајот 27 април, од оној вториот дел многу помалку популаризиран во јавноста, односно обидот за убиство на Зијадин Села. Еден мој дамнешен познаник, пријател, кој што е осуден на долгогодишна двоцифрена казна затвор. Трет гостин од почетокот на нашиот серијал кој што ќе говори на оваа тема на скандалозното судење за 27 април. Не е дека сакаме да се повторуваме или да ја префорсираме темата во јавност, меѓутоа сметаме дека ќе дадеме простор на што е можно повеќе луѓе инволвирани во, односно осудени за овој предмет или директно инволвирани во овој предмет, се со цел да конечно работите тргнат во позитивен правец, односно да се најде солуција за овие луѓе за кои што јас и многумина сметаме дека се судени неадекватно. Добро вечер за Никола Димитриевски Ниџе, осуден на колку години затвор? 10,5 години. Првенствено те осудија на 10,5, толку ме од почеток до крај. Не ти намалија тебе една година на апелација? Ништо, потврди апелација, потврди и врховен. Потврди и врховен. Да. Кажи ни накратко за пошироката јавност, кој е Никола Димитриевски Ниџе? Па, јас сум Ниџе, обичен човек, како член на навивачката група Комити. Отаму и зазнаеме у принцип. Член на ВМРО ДПМН. Мислам, кој годиште си? 90-та година, 11 април роден. Од Црешово си, ако не се лажам. Да, Скопје, накратко тоа. Како се најде на лице место на јаснота? Од таму да трнеме, како ти на 27 април се најде во собранието? Па, многу чудно, тоа го имам и кажувано и претходно. Баш тој ден, јас не отидов на протест, инаку сите протести ги одев, не знам колку беа 80 и некој. Тој ден играше нели Вардар, Лига шампиони, ракомет, и бев решен да одам на утакмица. Да. Но меѓувреме ми искочи нели некоја обврска, што мораше да ја завршам, беше поважно од се, и останав дома. Умеѓу време, додека да почнеше ракометот да го гледам на телевизија, бидејќи не отидов, менјав нели канали и тогаш таа ТВ Нова, нели во се во живо пренесуваше. Да. Како што видов дека народот влегува во собрание, така ја станав и отидов. За брзо пристигна пред собрание? Па да, негде за околу 20 на минути. И тогаш толпата веќе беше во собрание? Толпата веќе беше и пак влегуваше, само влегуваше и скача. Така. И како влегуваше, така влегував по нив и се најдов во пресцентарот. Што се случува понатаму? Во делот на, значи, знаеш како сакам јавноста да добие правата слика, са предметот за тебе правословно завршен, Да. значи ништо не може да се стави на товар, го напаѓаш Села, не го напаѓаш, задаваш удари, не задаваш, бидејќи си ти осуден, заедно со другите. Од колку бевте вие во вашето судење вкупно обвинети? Првично бевме 10, Добро. од кои еден го ослободи од обвинение, двајца префрлија во насилство. Во нас. Им ги смени Значи, 7 обвиненијата. осудени за обид за убиство. Да. За обид за убиство. Имаше ли ти намера да го лишиш од живот Зијадин Сел? Па, нормално дека сум немал. По тоа кој ќе видиш колку време сум го поминал внатре, тоа се саат и по 2 и кусур, скоро, не сум се обидел ништо да му направам, а имало 1001 шанса. Ако сум имал причини, ако сум имал задача, ако сум имал нешто, 100% ќе сум направил. Сум имал шанса, сум имал прилика. Го удрили? Не, нормално дека не. Што ти се ставаше конкретно на товар? Па дека Кој е твоето действие што тебе те заглави 10,5 години дека сум затвор? вршал насилство, Добро. сум фрлал со предмети и дека сум барал начин да го удрам. Дека си барал начин да го удриш, конкретно Зијадин Сел. Да, во гужвата сум барал начин да го удрам. Го познаваш Зијадин Сел од претходно? Не. Зашто Лично би не. зашто би го Зашто таргетирал Зијадин Сел, а не некој X? Зошто би? Друг, не Ја знам, попрво пратеник. би го таргетирал тие што продадаа многу повеќе, Така. ако би се прашувал Говориш јас. од македонскиот корпус? Да, од македонскиот, отколку него. Немам причина никаква него да не сум ни имал, нема ни да имам. Колку траеш, види, во јавноста, и затоа и те покани во јавноста е многу условно речено популаризирана другава група, иако тоа е еден настан, значи, некако
да не дека нема поддршка за вас, ама како повеќе да доаѓа до израз другава група, што не е погрешно нормално, меѓутоа колку траеше вашето нивното, знаеме 98 судења, крвнички судени, колку рочишта кај вас се одржаат прилик? Па, и кај нас не беа малку, беа околу 42-3. Исто ве судеше Добрила Кацарска? Не, нас не судеше Славица Андреевска. А втор судија беше Кацарска? Не беше втор судија Кацарска, Славица Андреевска беше судија, за втор не знам. Втор судија мора да има за тоа. Да, ама не го знам. Така. А обвинител беше Дарко Екимовски. Така. Во текот на судењето имаше преквалификација за други деца? Да, во текот на судењето имаше преквалификација и ослободување обвинение. Колку добија за насилство, памтиш? Па вака на Кире татко му, мислам дека 3. Исто и Стојан Павлевски што почина и тој 3. Почина во затворски услови или во? Не. Гледате, за тоа многу луѓе не знаат. Затоа и сакам во Да. тој дел малку да се поразговараме. Многу луѓе за тоа не знаат. Тој беше пуштен да се брани или од слобода до правосилност. Така. У меѓувреме човекот нели си искача, си функционира, си шета, си Живе муабет, муабет што јас сум го слушнал, не знам дали е точен или не, дека на зелено пазарче таму се напеле меѓу себе тој другиот пијан, значи пијан со точак удрил по него и човекот беше многу време дома на постела и почина. Тоа беше тоа. Са дали е таа, истината не ја знам. Тоа се муабет. Кире беше исто осуден со тебе. Да, со тебе, тој со брадава дечково што е, да. Колку години затвор доби тој? Па мислам дека 13. Тој беше највисока казна во вашата група? Не, мислам дека највисока беше во бегство е сега човекот, Никола Вилминовски. Добро, во отсуство и секоја се очекува повисока Не, во отсуство, тој си доби казна, го пуштија во домашен притвор и си избега. Тоа е малку симптоматично, мора да ти кажам, затоа што казната кукава е 15 години. 13,5 години. 13,5 години, ја не сум слушал некој друг да му укинат притвор на 13,5 години, доста Му укинуваат притвор во домашен. Доста симптоматично, вака се разбираме добро. Кажи ми, вложивте жалби нормално, апелација што веле? Апелација кажа криви се. Апелација кажа Криви се. не ви се жалбите овако. Да. Кажи ми, од почетокот, после апелацијата носат првично каде? Прво, колку време беше во шутка? Па во шутка бев 15-16 месеци. Тоа воопшто не е малце, види. Горан беше Ангелов пред некоја емисија го снимавме. Знаеш кога ќе кажеш са јас сум бил внатре, ама кога ќе им кажеш, знаеш сите зборат лоши се условите у затвор, особено притвор, меѓутоа мислам дека и немаат баш представа колку навистина се лоши условите. Во кое крило беше ти? Па вечерта кога ме примија во шутка, во Д крило ме стаја. Тоа е нешто боле. Да, малку Боле од се. Да. Така да. Али Апартман. луѓето стварно не знаат што е. Не знаат што е, да, дефинитивно не знаат, што е. затоа што види. Кога сум им кажал, кога сум кажал на некои луѓе, стварно се чуделе, Да, и дури и не верувале, ама вистината е тоа. Затоа што види, дури и да на слобода да живееш во сиромашни услови во Троши, не сваќаат дека има влага од сегде, тафтабити, вода до, значи хигиенски услови никакви, цело време помина во Д. Не. За воля на вистината, Савајлето, не знам како, не знам по кој вакво, но ме носат негде по скали. Ми кажа, спремај се и ме носат. И са ја, знаеш, викам, овие ќе ме пуштат, добро е. Викам, каде одам, вика, ајде ќе видиш. И ме качуваат таму по едни скали, кога ме носат во Хашко. А тие као најдобри се. Тие као најдобри се. А нема врска таму, само што има веќе шолја, тоа е единствената разлика, плюс не дека нешто. И што палиш сам светло, ништо друго. И толку. Аха, значи таму ви дава, таму можеш Па сам. внатре прекидаш. Така. Кажи ми го третманот во затвор. Беа фер према вас, не беа се живуваат, не се живуваат, затоа што види тоа што се смени власта, сте означени како и сте членови, меѓутоа сте означени како терористи, како убици. Имаше ли малтретирање во притворско оделение, зборам? Па вак, во притворско оделение поголемо малтретирање од тоа што се таму нема, ама Нема збор. реално некој има, некој нема. За тебе лично? За мене лично не сум имал многу,
во притвор, биле многу окей, сум имал неколку дешавки, 2-3, ама не сум имал многу за да биде не се кукаш. трпи тоа, да. Така, за да кукаш. Да. Што е најтешко во притвор? Самиот факт дека си 23 часа во затворена соба, фамилија ти фали, за телефони се наоѓаат, да не се лажеме, мада и тие ако ти ги одзимаат, па и тоа е бизнис. Така. Кој ти е најтешкиот дел личното твое искуство во 5-16 месеци притвор? Па вака, Лоша храна, недостиг на финансиски средства, претпоставам се од тоа. таму и немаш финансии во тебе, како и да е. Во притвор според мене најтешко е делот кога ќе треба да сватиш дека си во притвор. Кога ќе Да треба се помириш. психата да си ја насочиш дека ти треба тоа да го живееш, треба тоа да го поминеш и да сватиш дека тука си и треба да го поминеш машки. Со тоа што имаш тука веце, ти јадеш друг, ти оди у веце. Тој Горан го збораш. Да, што прозорот ти е горе високо, не можеш да го отвориш, или ако го отвориш не можеш да го затвориш. Со тоа што не разговара со никој, со тоа што си 23,5 сата внатре, со тоа што еден крстозор сум го решал 5-6 пати, сум научил и судоку и мудоку. Да. Тоа е за мене најубиствениот момент. Ја мислам дека на себе се привикнал, ама фактот дека 23 часа, 23,5 часа треба во една соба да седам, тоа значи баш убаво го срочи онака психата да си ја средиш, после тоа се полесно не ни може да биде. Кажи ми, самиот притвор исто така луѓето не знаат дека е многу голем финансиски товар за семејството. Значи под 500 евра месечно сигурно не си, затоа што мораш да се прехрануваш. Затворен си, приходи немаш, не работиш. Горан спомна и од работа дека го избркале, нели тоа што си одеш и од мазнички, претпоставувам и ти си изгубил. Па исто и јас во поради ЈСПД, притвор мене ми работно место. Товар ли е за фамилијава, за значи татко, мајка, блиски? Па види, пак ќе спомнам тоа, товар е затоа што, вака ти од еден нормален живот, денеш влегуваш во Ненормален живот. ненормален живот и за тебе се е стопирано. Сега, нели, надвор сите работиме, врати, дај, нели, Така, нормален да. живот. И за тоа што ти таму влегуваш, останува се на твоите, Баш на така. фамилијата. Сега ја можеби сум имал кредит, можеби сум имал давачки, нешто вака така, се останува на нив. И кој ќе видиш најтешкиот дел е тоа. Дали они да ти пратат на тебе, да Дали јадеш, кредитот да го дали вратат? кредитот, дали адвокати да плаќаш, Така, дали 300 чуда, па да трчат ваму, таму, знаете како е. Нема збор. Нема. Значи притворот е најужасен у секоја смисла. И у принципи долго јас секад сум пропонент на тоа дека долготрајниот притвор намерно се продолжува за да те покрај тоа те скрши и да те на некој начин принуди да го признаеш делот. Затоа што е абнормално ти да седиш по мене, освен во екстремни случаи, во рокот доека заврши истрагата 3-4 месеци, треба да се укинуваат притворот. Ти 15-16 месеци веќе не е притвор, е казна. Веќе не е притвор, е казна, и твојата казна е пак подолго трајна, сега да ме осудат мене, не знам, на 3 години затвора сум поминал 15 месеци у притвор, мислам да ме разреш, значи ти пола санкција си ја поминал во притвор. После тоа пробавте и на Врховен и од таму ви рекоа да поздравите. Па во Врховен веќе стигнати бевме во затвор. Така. Затоа што не се трпаше во притвор, па бараш предправосилност, Предправосилност за да од издржиш. притвор да одиш во затвор Така. полесно ти биде. И стигнавме во затвор, Во кој Врховен. затвор услужуваш цело време си во Штип? Не, вака. Знаеш, Јанаки, ние некако бевме како прва борбена линија за сите. Така. Ние така се погодивме, ние четворица. Кој четвор? Јас, Оливер, Коста и Кире. Добро. Од притвор не однесува во Идризово. 15 дена, зашто морало да има влез-излез. Да, прием. Да, зашто си од тој град, а одеш во друг град. Така. Таму бевме, сите се задржаа другите ден, некој ни цел ден, ние таму бевме 15 дена. 2 недели. Поприемно е хорор, тоа Поприемно. значи кој видел знае, по земја спијат и сега нели да баш хорор. И од таму те ве префрлија во Од Штип. таму 15 дена префрлуваат во Штип. И таму си цело време. Таму сум цело време, да, во Штип. Дали се нешто подобри условија во Штип? Па реалност да, од Идризово се подобри. Од Идризово се. Од Идризово се И подобри. Идризово навистина ли е толку озлогласен како што го зборат? Па, Збориме за навистина. услови, сега нормално робијаш со луѓе кои Така. се престапници и тоа све во ред. Меѓутоа сум чул делумно и видел бидејќи знаеш како кога сме одели од факултет и од средно не ти даваат баш цел затвор да го видиш, амбулантно не можеш да го видиш кај што е најхорор. Така. Толку ли е лош затворениот дел од Идризово? Па оваа што ја викаат зграда, што се тие крилата, Така.
Значи стварно изгледа лошо. Внатре збори. Изгледа лошо, да. И за нормален човек тоа не е. И тоа е пред затворот е стар 50-60 години сигурно во Сигурно. почеток на 70-тите, ако не се лажам. Сигурно. Е лажам пред. А третманот, добро, ајде, како изгледа животот на ти си во полуотворено оделение? Сега? Не, тогаш во Идризово, Не, например, или ти не не сместија во Не оделение. сум ни смесен. Приемно, од приемно директно Штип. Добро. И во Штип си во Во Штип сум во затворено оделение. И како изгледа животот? Како изгледа еден ден во затворено оделение, вака во кратки црти? Епа вака, во Штип затворено оделение е на 3 крила. Добро? Кој едно крило има, мислам дека 8 келии. Во тоа крило имаш По колку луѓе сте во келија? Па 2 келии се големи по четворица, другите се по двајца. Добро. Во крилото имаш нели 3 дневни престои, затоа што се 20 и неколку луѓе, Така. да се поделат на 3 групи да си престојуваат во тој дневен престој што е за преку ден. И исто си во Сакаш да кажеш дека во крилото преку ден ти можеш да седиш во дневниот престој, Да, од но не и надвор. Не, надвор имаш Шетње. само 2 сати шетње. Во кој период? Па ги менја од 9 до 11, од Веројатно 11. зависи од која Си ги сезона вратеа е. прво крило од 9, второ од 11, трето од 1. Така. Така. По 2 сати. Да не се Да, секој ден меша. различно. Ама Така. тој период. И во колку ве враќаат во келија? Вечерта во 10:30, 11 заклучуваат во кели, до савале до 6:30 си во келија. Светлото исто така од надвор се Не, контролира? во затвор е друго, си имаш текери, си имаш. пали се. Да. Добро, колку е битно, јас сум слушал дека е најбитно да ти се погодат цимерите. Дека ти знаеш како 10,5 години, ако не ти е погоден цимерот, или ќе се исколете, или ќе се мрднеш, или некој ќе настрада сериозно. Битно ли е да ти е погоден цимерот? Па, битно е, многу е битно, затоа што тоа е исто како една куќа, Да. како едно семејство. Ако немаме јас и ти заеднички јазик, ако не се вакво, нема што да бараме јас и ти двајца. А третманот во Штип, во затворот, како го оцениш? Сега, добро, и нормално сега си таму се уште, нели, за да не те доведеме во ситуација да се загрозиш себе Па си. не, меѓутоа- без разлика, јас немам тука, тоа е тоа, нема што да се крие. Третманот спрема мене бил окей. Значи не можам, имало малку некои недоразбирања, али се решило со... Сте и надминали. Да, сме ги И тоа е надминали. добро. Сега си е окей, многу време. И тоа е добро. А тебе, ти си колку полни 8 немаш, ако не се лажам, или без Осмаја, осмаја тераш, Да. што би значило дека имаш што отприлика па и не баш малку 3 полни години Три имаш полни, да. за одлежување. Тоа не води до прашањето како понатака. Кое е чарето? Значи, дали сакате да добиете повторување, што дека се случи, ти малтене веќе ќе бидеш за издегување. Дали би било најправилно апел до председателката Силјановска да ве помилува, дали преку закон за амнестија во собрание, што е најсоодветно, иако ја сме го правеле се моветов приватно, ти сакаш слобода, мислам. Да. Нема поскапоцено нешто дефинитивно, са мене ми е многу лесно тоа од страна да го зборам на човек кој што нели ја нема во моментов, меѓутоа по тебе што е најпаметно да се направи. па според мене, после овие долги години, искрена слобода. Без разлика на кој начин. Без разлика, да. Дали тоа ќе биде со амнестија во парламент, дали ќе Така. биде од кај председателката, дали не знам кои начини ги има. Би сакал сите да ги фати, Апсолутно. да биде за сите затвореници, затоа што без разлика кој зашто ја се соживувам со нив таму, секој се А ти со збориш за својата генерална мака. популација? Да, али за нас лично, како 27-ми, јас за мене би побарал слобода. Тоа убаво кажа би сакал за сите, не води до прашањето, значи знаеш самото судење беше водено на таков начин да кога им требаа пратеници нели за да гласаат за промена на уставново име, се донесе некоја амнестија која беше све освен амнестија, затоа што амнестија е и за поширокава јавност се извинувам да знае дека е, значи се носи во закон амнестија, се носи за групата од 27 април и сега тука не постои да се селектира кој е, кој не е за амнестија. Сите што се обвинети во делово за 27 април добиваат амнестија. Таму беше некоја чудна формулација што не сториле насилство, ти тврдиш јас не го знам предметот, али еве ти верувам, се знаеме долго време дека не си сторил насилство. Ајде да не му верувам на Горан, му верувам на Драган Пешевски, Не, кој извини, насилство сум сторил, убиство не сум сторил. Обид Обид за убиство. убиство не Меѓутоа не си го нападнал за еден сел. Не сум го направил. Горан тврди дека
тоест Драган ми тврди за Горана, ја немам Драган од 14 години, сме пријатели, апсолутно му верувам дека не сторил ниеден насилен акт. Меѓутоа многумина добија амнестија, кај што добија нели Крсто, Љубена Нудов, овие што требаше да што се продадоа, факт е. Добија и дел кој што сами кажуваа дека носат оружје, стварали револт тоа кај вас, требаше ли тогаш да се заврши, се дава амнестија, еве, тогашната војачка гарнитура го добила тоа што го сакала и тоа мислам, го променила име, во тоа им беше целта. И тоа е тоа, зашто види, нема полошо од селективна правда или неправда. Во ред, еве, дали правилно ве квалификувале, не, ќе се докажуваме. Меѓутоа, јас сметам дека тука и тогаш требаше да заврши се. Па види, знаеш како беше тогаш? Нели, сите знаеме ќе се дава амнестија, преку адвокатите Се обраќате. да се обраќаме, нели, со барање за амнестија. И знаеш колку беше чудно? Ти одбиен, на тој му дале. Ти одбиен, на тој му дале. И се ја викам, зошто овој што, нели го спомна, носел оружје сам кажа. Сам си кажа носев пиштол. За него го пуштал. Ја, зошто мене да Тој не? и соработник, моето барем, мојот Изгледа тоа не сме соработници. Да, мојот впечаток за конкретниот лик, сега да не именуваме никој тој, меѓутоа знаеш како и самата процедура не иде така. Значи, закон за амнестија се носи собранието, пишуваат во законот од кога почнува да важи, вакацио легис од кога е, или дали встапува веднаш по 8 дена за 6 месеци. Од тоа стапува и важи, а не се оди на процедура дека треба да даде мислење обвинителството, Вилма озогласената, и да одлучува судот дали да ви даде или да не ви даде, едноставно важи амнестијата и тоа е тоа. Кога спомнавме, ама меѓутоа кај вас не беше Вилма Русковска, конкретниот обвинител што го посочи имам почит, за конкретниот предмет не го знам, не можам да коментирам и не можам да го споредам со партиска инсталација класична како Вилма Русковска, која што потом ниче сигурно си приметил ако си пратил дека сега кога е разрешена оди по емисии си кажува дека била на телефон со Зоран Заев, со други ликови од врвот на тогашната структура и дека малта не, значи тука си ги договарале кокави да бидат казните. Очекуваш, сакаш ли за политичкиве актери барем да има одговорност за, па не се малце 200 и кусур години робија беа само, кога се каже 210 години робија беа само за првава група, кај вас колку беа вкупно? Кај нас 80 и нешто, околу 320 искача. 320 години робија, ти време турско немало, значи, 5 века, да. Ме разбира се реално, сакаш ли да има одговорност, бараш ли да имаш одговорност за политичкиве барем актери, па и дел од нивните послушници? Па, види, нормално дека барам, затоа што многу е неуред тоа ти да осудиш луѓе на толку години робија, затвор, за некакви своји интереси, цели или не знам каква работа. Кој што се остварија, после се види што се деси, сите знаеме што се случи. Така да, според мене, без разлика дали била Вилма или не била Вилма, сигурно ако било судењето нормално, па не мора да биде толку казнато. Види, мене ми се допаѓа тоа што бар си реален и сега не се вршина, ја знаеш, бев таму, не направив ништо, кажеш, насилство сум сторил. Да. Меѓутоа за насилство би добил, не знам, 2 години затвор и 5 нека се, и 4 нека се, пример. И одамна би бил надвор, вака се уште робијаш. Моментално си на прекин или на одмор? На одмор годишен, но затворот, како погодно се тоа. Така. Си работно ангажиран? Да, сум работно ангажиран и... Што еден услов ако не зададуваш погодности? Така, па баш тие што сме работно ангажирани ја имаме оваа погодност, одмор и сати во град. Дур, какво ти е чувството, мората, прашам се, сигурно не е убаво, сега вака да знаеш дека, например, не знам, утре треба да се вратиш, ти се враќаат ли нозете? Епе, утре се враќам. Ти се враќаат ли? Еве, ме гледа, денеска сум. Да, и кога зборевме, ти ми рече уште утре можам и толку е после. Ти се враќаат ли нозете, човече, би се мислел 3 пати, сега не дека те потикнувам нормално. Така, ти си одлежал 2/3, така да сигурно сега нема да... Јас сам се потикнал многу пати. Така да сега сигурно не би се, нели, дека не би се вратил, ама еве, тој чувството баш ме интересира, зашто ние не можеме од страна да го доживееме тоа, лесно е да го гледаме од страна и да го коментираме, ама да се гледам, зашто јас имав еден повратник, се судевме, клиент мој, и он тоа ми беше, лежеше, не знам, 3-4 години за наркотични средства, после тоа имаше прободе човек со нож.
Што тоа ми го збореше, не се замислувам да се пријавам на капијата, вика, како да ти објаснам, вика, не можам да ти го доловам, вика, тоа, да идам на капија и да се пријавам, да влезам, вика, види. Па знаеш, дента кога искачаш за навака, си пун у тебе тоа. радост. А сега, кога треба да се вратиш, знаеш, последниот ден, сега не ми е прв пат, ама, знаеш, психички е веќе малку многу за нас, излези, влези, знаеш, надвор имаш многу убави работи, внатре си со се прекинат и сечен, и баш последниот ден кога ги правиш, нели, последните работи што треба да ги направиш, со тоа се види со те најмилите, ти Или си заврши по некоја врска, нели? Нормално, утре до дента, знаеш дека треба да се вратиш, хаос, тешко. Добро, како понатака? Казната кога тоа ќе дали ќе биде амнестија, дали ќе издржиш казната, дали ти си на возраст 35, значи добри најубавите години што се вика ти баш кога си веќе зрел маж. Ти отишле, кои ти се плановите за понатака? Кога конечно ќе завршиш, дали е со амнестија, дали е со издржување на казна, ја посакувам да биде тоа дневни час поскоро, меѓутоа кој ти е понатаму планот? Па, вака планот, што знам, прво сакам да дојде слободата, да дојде кој што треба, па понатаму мислам дека би си отишол од тука. Би си отишол сега на овие години на 35? Да. До толку си разочаран? Да, до толку сум разочаран. Не си ја гледаш иднината тука? Тука не си ја гледам иднината. Добро, да заокружиме оваа тема, малку ќе те прашам за си долгогодишен член на навивачка група Комити. Ја и од таму те знам во времето, оддамна пред 15 години, кога сум бил нели поактивен на трибина. Одиш ли вака кога си попрекин уште по утакмици? Да, љубов тешко умира нормално, меѓутоа ја и поради обврски и поради други работи сум прекинал во 2010-та прекинав активно да идам на трибина. Одиш ли уште бидејќи јас знам дека одиш, кажано ми е дека одиш од заеднички пријатели. Колку често се занимаваш со фудбалски клуб Вардар? Па секое слободно време кога можам, одам. Сега денеска баш игра, има на вакво коло, си играше на вакво, ама не можев, затоа што нели последен ден, многу врски, иначе да било вчера, сигурно би отишел. Затоа што таа е љубов и не умира. А и реално и не те забораваат, редовно се вадат транспаренти со поддршка. Сега групата и толку може реално, која веројатно кој имаш и пар протести се појавија таму. Ќе те навратам, изумив само ова да го кажам. Кога бевме кај амнестијата, веќе испадна дека за вас не важи, ама морам да те прашам, сигурно го примети и тоа, да, малци не е исто тогаш, исто го прашав и Горан Ангелов, ама и он убаво ме коригираше, вели не можеш да споредиш, затоа што виде дека организаториве судот одлучи дека за нив важела амнестија, а тие луѓе се политички многу помоќни од вас. А меѓутоа и на Горан реакцијата ја прифати, вели не можеш да го споредиш затоа што кај нив првиот пат падна на апелација, а кај нас на прва вика не потврдија и тука ни скратија преку судот да можеме да бараме, ама го е симптоматично, знаеш, тие луѓе се така големци да речеме, а вие сте као никој ништо и сега би се согласил дека и не е баш така случајно што прв пат паднала на апелација и што после тоа се одлучило дека за нив амнестијата важи. Па, без разлика, како и да е, ипак они се организатори, така? Зашто не носи тоа до парадоксална ситуација дека нема организатори, а има организиран криминал и извршители? Тоа сега да кажам, нели? Нема логика никаква. Ако организаторот нема дело или му се прифаќа амнестија како и да е, тогаш што бараат овие надоле? Нема збор. Така да нема зошто, не знам. Види, ја ти посакувам све најдобро, најбратски, значи да излезеш да си основаш собствено потесно семејство. Не знам дали би ти препорачал да си одиш од држава, ама па и да ти замерам не можам. Што е право е. Дали за крај сакаш да даеш некој апел, нешто што не те прашавме да истакнеш, да кажеш што ти лежи на душа слободно? Па, што да кажам. Сакам што побрзо да излеземе од таму сите, затоа што стварно е доста трае оваа агонија. Ако е заир, нека е доста. Така е баш. Нека се донесе некоја одлука за сите, без разлика дали ово е тој или ово е тој, дали тој е дали се сакат или не се сакат, небитно заеднички тргате мак. И да заврши веќе ово и нека оправат државата, нека иде напред. Морам уште нешто да те прашам на крај. Кажи ми, каде лежи Кире? Исто е во Штип? Да, во Штип, да. Многу да го поздравиш, редовно ми пишува, му ја разбирам, маката се гледа дека човекот е на мака, а и се надевам дека со здравието е добар, бидејќи по слики вака
Цај физички си го зима данокот нормално долгогодишна. Па Руми, оне он е шекераш, постарот. оне шекераш има маки со шекерот. Што Де, уште добар повеќе де, му компликува ситуацијата. Меѓутоа, он е постар од тебе, ако не се Постара, околу добри 5-6 години е постара. Ниџе, фала ти за одвоеното време и со лесно, што побрзо да излезеш на. Фала ти, да си ми жив и здрав. Фала ти. Поздрав, добра Поздрав. вечер.